Драги гледачи, по жалба на постарата група на граѓани на Република Македонија беше воведена нов закон, беше усвоен такозван закон за правење на кружни текови за пешаци. Бидејќи пешачките премини повеќе не функционираат во оваа држава, така да беше воведено нешто ново, нешто револуционерно, така да ние смо 10 години напред во иднината од другите држави. Еве да ви кажем чист пример. Мојот дедо некња беше возен од аеродром до Карпош 4, беше возен на хауба, така да мораше да се воведа некои нови мерки. Како изгледа тоа? Па сега ќе видиме, еве, во новиот инсерт за нашата телевизија. Пријатно. Видам, што ми се упитуваш, бе, ја имам предност. Ти имаш предност, бутале. Ало? Што е? Ајде, збори. Абе, тато, како се излага од кружни текови за пешачки? Како бе, како се излага, бе, ќе заглави, бе, стоко една, бе, и ти се буквално сваќаш овдека. Што мислиш ти, се врти круг, има многу пешаци, види ле. Па нема, сам сум. Е, па сети. Добро, добро, ајде. Ајде.